кој да е мајчиниот јазик на зборувачите, на жителите, на луѓето што живеат во Македонија, сепак треба сите ние да се потпреме и на македонскиот јазик како еден важен столб, како едно сврзно ткиво, всушност, во нашето општество што не поврзува сите на духовно, на јазично и на културно рамниште. Грижата мора да постои од секој зборувач на македонскиот јазик, но мора да постои и на едно системско рамниште, односно од институциите и од државата. Прв пат во институтот имавме деца што настапија на знаковен јазик. Тоа е нивниот мајчин јазик. Така, значи, на знаковен јазик имаше една музичка точка, што истовремено се свиреше, се пееше и со знакови се покажуваше. Тука, значи, на овој начин ја покажавме инклузивноста, моделот на поврзување на сите, затоа што нашите ученици се за нас исти. Идејата е точно зачувувањето и негувањето на различноста, односно разноликоста и на јазиците, но и на културите на целата планета. Пред се, како што споменав, се слави различноста, која што е на културно рамниште пред се, особено земајќи го фактот дека јазикот е тесно поврзан со идентитетот, со секој народ и со културата, односно културната разновидност, која што веќе неколку пати ја споменав во ова кусо моје обраќање. Тука може да се најдат оригинални изданија и фототипски изданија од издавачката дејност, конкретно, нели, зборуваме за македонските работи, потоа зборуваме за списанијата во кои што учествувал Крсте Мисиков и на крајот имаме и еден филм, видеозапис, што може да се следи, да се гледа, нели, за сите заинтересирани.